Вчера започна вториот уписен рок на Штипскиот универзитет Гоце Делчев. Универзитетот успешно го реализираше првиот уписен рок за академската 2016-2017, а интересот за студирање е според очекувањата. Близу 1700 кандидати се пријавиле само во првиот уписен рок, што претставува одличен показател дека УГД е главен избор на голем број матуранти, особено кај оние во источниот дел на државата. Проректорот за настава, доцент доктор Кирил Барбареев, истакна дека бројката е доста охрабрувачка за универзитетот. Во споредба со минатата година, бројките се речиси исти. Најмногу интерес имало за Факултетот за медицински науки и на Факултетот за туризам и бизнис логистика, додека некои факултети, како на пример Факултетот за образовни науки, ќе побараат проширување на квотата заради некои специфики. Примените кандидати се запишуваат од вчера, а овие два дена, 25 и 26 август, се и пријавувањата за вториот уписен рок. За вториот уписен рок останува отворена можноста за електронско пријавување, со што на кандидатите значително им се олеснува целиот процес. Сѐ уште не е позната точната бројка на запишани студенти во прва година додипломски студии на факултетите кои годинава остануваат во Кочани: Факултетот за правни науки и насоката сметководство, финансии и ревизија на Економскиот факултет.